Олександр Сарієвський. Олександр Сарієвський е роден во Галичник 1922 година. На средното образование го завршил во Скопје, кога започнал да свири хармоника. Во 1946 година во македонското радио ја снимил песната «Абре невесте око калешо». Исто така, Сарјевски е еден од основачите на ансамблот «Танец». Тој починал на 19 декември 2002 година. При тоа, по повод смртта на Сарјевски, телеграма со изрази на искрено сочувство до неговото семејство упатил и министерот за култура Благоја Стефановски, во која истакнал дека со смртта на овој доаен замина човекот, кој ни звукот на тапанот во тешкото, низ народната песна, низ целиот свој живот од Галичник до легендата ја опеваше душата и битот на македонскиот народ. Сарјевски е композитор и текстописец на познатата песна «Зајди, зајди, јасно сонце». Во своите песни тој ги опел родниот Галичник, невозвратената љубов, печалбарството, а позната и по многуте хумористични песни. Неговиот музички опус представува дел од македонското културно богатство. Исто така, Сарјевски е еден од основачите на ансамблот «Танец», со кој постојано патувал на светот, ширејќи го оригиналниот македонски народен мелос. Сарјевски е најмногу запаметен по интерпретацијата на следниве песни. «Зајди, зајди, јасно сонце», «Учи ме, мајко, карај ме», «Јовано, јованке», «Море сокол пие», «Деги ти луди млади години», «Абер дојде донке», «Кандисел, ајрудин паша», «Зајко кокорајко» и многу други.